Граѓаните кои имаа вонреден трошок за менување на пасошите заслужуваат да им бидат вратени назад. А таква владина одлука екс-министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски ќе поддржал, изјави тој за ТВ21. И во тоа време и опозицијата викаше: „Да, тоа треба да се направи, да се платат сите патни исправи, патни документи и така натаму.“ Еве мегдан сега. Еве мегдан сега да се платат на сите граѓани, да се направат сѐ. Јас апсолутно ќе поддржам таков. Од друга страна, според Спасовски, пасошите не се купуваат од трафика, има одредена процедура, законски акти и трошоци, објаснувајќи зошто се случи целиот неред. Патните исправи не се купуваат во трафика или личните документи. Тоа, тие се и регулирани со закон кој мора да помине во собрание. Па денеска ние ќе се договориме со некоја држава за некој меѓународен договор и од утре веќе стапува на сила. Не е тоа така. И тоа е детално објаснето во сите сегменти. Постојат рокови, постојат закони, постојат договори, постојат прописи и така натаму. За потсетување, проблемот со пасошите се појави како обврска која произлегуваше од Преспанскиот договор, според кој сите лични документи со Северна требаше да бидат заменети до 14 февруари годинава. За промена, граѓаните плаќаа по 2140 денари, кои сега Спасовски препорачува да им бидат вратени.